Вардар и Шкендија ја продолжуваат мртвата трака за врвот на табелата и по 13-тото коло од Првата македонска фудбалска лига, во која и двата тима славеа на гостински терен. Шампионот и лидер Вардар го совлада Металург со 1:0 во Маџари и ја задржа предноста од еден бод во однос на второпласираната Шкендија, која ја победи Брегалница со 2:0 на теренот во Кочани. Работнички дури во судиското продолжение го скрши отпорот на Младост, совладувајќи го со 2:0 на Националната арена Филип Втори во Скопје. Тимот што летоска стигна до баражот за Лига Европа, а се мачи во домашното првенство. Ренова беше подобра од Силекс со 2:1 во Боговиње. На средбата меѓу Хоризонт и Шкупи во Турново немаше голови. Пред редовното коло следниот викенд в среда во 13 часот и 30 минути во Охрид ќе се одигра заостанатата средба од четвртиот круг меѓу Младост Царев Двор и Работнички. Идното коло ќе се одигра на 8 ноември и тоа помеѓу екипите на Младост и Металург, Шкендија Хоризонт, Шкупи Ренова, Силекс Работнички и Вардар Брегалница. Моменталната табела по одигрувањето на 13-тото коло изгледа вака. Вардар е на првата позиција со 33 бода, Шкендија со бод помалку, 32, Силекс има 18 бода, Работнички, Ренова и Шкупи имаат по 16 бода, Брегалница и Младост по 13, Хоризонт Турново 12 и Металург на последната позиција со 5 бода.